Почитувани гледачи на спортска мрежа, ова е нова емисија во која што практично ќе направиме преглед на резултатите од претходното 27 коло, го најавуваме вонредното 28 коло на втората лига која што се игра веќе во вторник и секако правиме преглед на табелата и според тоа ќе видиме што ни останало до крајот на последните три кола. Јас ќе започнам со преглед на резултатот од претходното 27 коло кое што се одигра во саботата. Дербито на колото, знаете, се одигра во Гостивар на градскиот стадион, каде што екипата на Арсими со 2-1 триумфираше над Брегалници. На тој начин екипата од Чегрне, предводена од Вилтан Силију, направи еден голем исчекор и е пред портите на првата лига. Тимот од Чегрне е пред можност да испише уште една историја, пласирајќи се за прв пат во првата македонска фудбалска лига. Од таа причина тој натпревар беше доста атрактивен, неизвесен, меѓутоа на теренот видовме дека екипата на Арсими беше таа која што многу повеќе доминираше, имаше многу повеќе шанси, имаше неколку шанси 100% кои што не ги реализира и Брегалница, меѓутоа шансите кои што ги имаше Арсими беа многу повеќе побројни практично во однос на Брегалница и овој резултат заврши, односно овој натпревар заврши со резултатот од 2-1. Башкими ремизираше на домашен терен со Скопје играјќи 1-1 и практично овој резултат му одговара и на Македонија Ѓорче Петров кој што е на врвот од табелата, кој што пак со 3-0 убедливо го надигра Борец кој што веќе е нов третолигаш, односно Велешин следната сезона се враќаат во трета лига Југ. Од друга страна пак ваквиот исход на Башкими и Скопје од еден му одговара и на Арсими кој што изби на второто место на табелата. Беласица и Детони Плачковица игра во Струмица во дербито на истогот, каде Радовишани предводен од Горан Здравков беа подобри со 1-2, додека пак новаци со убедливи 4-0 го декласираше Вардарски и го испрати во трета лига Исток. Тоа значи дека одново во Богданци од следната сезона ќе се гледа третолигашки фудбал. Вардарски после 27 години се врати во втора лига, меѓутоа експресно се враќа и назад во трета лига Исток. Екипата на Охрид со минимална 1-0 ја доби екипата на Кожув. Тимот од Гевгелија е во длабока резултатска криза, заборави да победува, а овој пораз во билени извори од Охрид само ја продлабочува резултатската криза. Единствениот натпревар кој што заврши без погодици 0-0 на победа и Осогово, натпревар кој што се одигра во Прирлеп, каде двете екипи ги поделија бодовите, со тоа што веќе Осогово се подготвува за баражот за опстанок, а пак во македонска каменица беа постигнати 6 погодици преку Пресварт, Саса со 4-2 триумфираше над Вардар Неготино. Знаете таму нели она соопштение кое што веќе го објави спортска мрежа, се однесуваше на тоа дека практично фудбалерите на Вардар Неготино си ги барат неисплатените плати. Ќе видиме како тоа ќе се рефлектира до крајот на последните три кола, иако веќе Вардар Неготино го има обезбедено тој опстанок во втората македонска фудбалска лига и практично остануваат на ставот играчи си ги бараат своите неисплатени плати. Ова беа резултатите од претходното 27 коло со табелата која што ќе може да видите и на вашите екрани. Македонија Ѓорче Петров е на врвот со 60 бодови, практично екипата на Бобан Гранчаров е пред враќање во експресно враќање во првата македонска фудбалска лига. Лововите ќе се вратат експресно, комбинатот се испадна, сега се на врвот со 60 бодови и практично ќе зависат сами од себе за тоа дали бидат и шампиони и како шампиони се вратат во прва лига, дали како второпласирани се вратат во прва лига, со оглед на фактот дека помеѓу Арсими и Македонија Ѓорче Петров ќе се игра дербито на колото следниот викенд, односно во рамките на 29-тото предпоследно коло. Арсими сега е втор со 58 бодови, всушност тимот од Чегрн има само 2 бодови помалку од екипата на Македонија Ѓорче Петров. Лововите има 60, Арсими има 58 бодови. Башкими се спушти во бараж зоната, односно на третото место со 57 бодови, а Брегалница останала закована на четвртото место со 50 бодови. Практично веќе нема шанси Брегалница да се бори за првите две позиции, многу тешко ќе биде и за баражот. Морам да напоменам овде дека практично Брегалница и Башкими играат во последното 30 коло, меѓутоа ќе треба Брегалница претходно да ја добие екипата на Беласица дома и да ја добие екипата на Охрид во гости
а при тоа да се надева на кикс на Башкими, дали тоа би било на гостински терен против Кожово Гевгели или дома против Детонит Плочковица. Значи тука имаме многу комбинации, не е само тој надпревар кој што помеѓу Брегалница и Башкими ќе реши, туку претходните два ќе бидат јасен показател, ќе значи дали во Штип ќе гледаме дерби кој што можеби пак од друга страна на Башкими, тоа дерби ќе му значи и можност за директен влез за завршек втор. Значи имаме многу комбинации, генерално на овие три екипи Македонија, Ѓорче Петров, Арсими и Башкими ќе водат битката за тоа кој да игра прва лига следната сезона. На петото место е Охрид со 42 бодови, Детонит Плочковица е шести со 40 бодови, Беласица е седма со 39 бодови, Саса конечно победи после нешто повеќе од 2 месеци. Саса немаше триумф, последна убедлива победа во турнирот над Брегалница од 4-0 дури до претходната сабота. Сега рударите им се 8 со 36 бодови како што спомнав, 35 бодови има Скопје 9, Кожув и Натамо е на 10-то место со 33 бодови и овој, како што кажав, и ова екипа е во длабока резултатска криза. Новаци е на 11-то место со 32 бодови и веќе обезбеден опстанок, како и победа кој што е на 11-то место со 31 бод. Вардар Неготино е место над баразоната, односно на 13-то место со 30 бодови. Во баразоната за опстанок е екипата на Осогово со 23 бодови, веќе тимот на Крста Крстев, односно жетварите од Кочани се подготвуваат за баражот за опстанок. Борец и Вардарски експресно испаѓаат во трета лига Југ, односно трета лига Исток. Борец е предпоследен со 13 бодови и од следната сезона одново ќе игра во третата македонска фудбалска лига Југ. Екипата на Вардарски е последен со 11 бодови и како Енерџија испаѓа во трета лига Исток. И следната сезона онново, како што кажав, се враќа третолигашкиот фудбал во малото градче Богданци. Одеме со најава на тоа што практично ќе ни следува во 28-то, 29-то и 30-то коло. Во рамки на 28-то коло, екипата на Вардар Неготино ќе игра против Македонија Ѓорче Петров. Овде лавовите се без право на грешка и секако се фаворити. Борец Арсими. Арсими е фаворит во Велес, Борец е испаднат, Арсими нема право на грешка. Брегалница, Беласица. Ако сака Брегалница да остане до последно коло да се надева барем за бараш, ќе мора да добие Беласица на градски стадион во Штип. Детонит Плочковица Охрид, ова ќе биде дерби за петото место на табелата. Спомнавме, Детонит Плочковица е шести со 40 бодови, Охрид е пети со 42 бодови. Кожув Башкими. Башкими нема право на грешка во Гевгелија, Кожув бара излез од резултатската криза. Кожув притисок има евентуално само за таа резултатска криза, Башкими има притисок, ќе мора да триумфира, да го добие и Детонит Плочковица, како што спомнав претходно, во следното коло и во Штип доди по 3 бодови со цел ако сака да биде во најмала рака втор и директно да влезе во прва лига, или од друга страна да го обезбеди барем баражот. Скопје победа, ова ќе биде исто така, ајде јас би рекол некој соучување од средината од табелата на 2x. Прволигаш од Согово Новаци и Вардарски Саса надпревари без резултатско значење, освен за оние екипи за престиж да бидат колку што е можно повисоко на табелата. И сега одиме во рамки на 29-то коло или предпоследното коло што не следува. Вардарски, Вардар Неготино, математиките тука нема што да се бара. Вардарски веќе испаднат, Вардар Неготино оди по победа, па ако има можност да финишира што е можно повисоко на табелата. Саса Осогово, дерби на Истокот, јас би рекол ќе се игра повеќе за престиж, нема да го има тој сјај како минатата сезона кога двете екипи се бореа за опстанок. Оваа година Саса е веќе останата, Осогово се припрема за баражот за опстанок. Новаци Скопје надпревари исто така, кој што е од средината на табелата, се игра за престиж, зашто е можно повисоко место на табелата. Исто ќе биде и победа со Кожув, во овој случај Кожув ќе сака можеби триумф за да излезе од резултатската криза, ако претходно не триумфира или не забележи позитивен резултат со Башкими на домашен терен и да заврши колку што е можно повисоко на табелата. Башкими Детонит Плочковица ќе биде доста интересен и атрактивен надпревар, каде што Башкими нема право на грешка против Радовишани. Охрид Брегалница, овде Брегалница не сме да се дозволи кикс, ако сака во последното коло да решила барем за баражот. Беласица Борец, овде исто така надпревар кој што Беласица ќе биде фаворит и ќе сака да го добие во битката да заврши барем на петото место на табелата. Арсими Македонија Ѓорче Петров дерби, кој што практично не само што ќе реши кој ќе влезе во прва лига, туку можеби ќе го реши и шампионот во
втората лига и да видиме практично тоа ќе биде дербито кое што ќе решава многу дилеми. Зборам, ова е најава на 29-то коло. Сега одиме со последното 30-то коло на втората македонска фудбалска лига. Вардар Неготино Арсими, зависно како ќе одигра во рамки на 29-то коло, ако триумфира, ќе се бори тие 3 бодови да ги добие да биде шампион. Ако евентуално ремезира или загуби, ќе се бори за тие 3 бодови да биде втор и да се врати и да обезбеди всушност историски влез во прва лига. Понатаму Македонија Ѓорче Петров Беласица, лововите ќе бидат фаворити, ќе треба да триумфираат. Борец Охрид, Борец е веќе испанат, Охрид оде на победа за 5-то место. Брегалница Башкими, дербито на колото, кое што ќе реше во зависност како овие две екипи ќе одиграат во рамки на 28-то и 29-то коло. Можеби овој надпревар на Башкими ќе му значи борба за второ место, за директен влез во прва лига, можеби ќе му значи на Брегалница триумф да бара за бараш, можеби на Башкими за да го обезбеди бараш. Тука имаме комбинација, тоа ќе биде дербито на колото. Детонет Плачковица победа, Радовишни ќе сака триумф нормално за 5-то место. Кожув Новаци, Скопје Саса, Осогово Вардарски. За Осогово тоа ќе биде надпревар каде што практично ќе Крста Крстев ќе има можност да проба некои комбинации, еден тренинг надпревар, јас би рекол, за да може практично да биде екипата подготвена за бараш надпреварот. Ајде да видиме кои играчи ќе го пропуштат следното коло, односно веќе во вторник, нема да играат во рамки на 28-то коло поради акумулирани 5 жолти картони. Се работи за Кирил Неделков од Вардар Неготино, Ерен Парталко од Охрид, Иван Димовски од Новаци, Ѓорги Трајков од Беласица, Махира Јурули од Саса, Давид Илјушев од Кожув и Петар Алексовски од Скопје. Овие се фудбалерите кои што нема да имаат право на настап во рамки на 28-то коло. Додека пак кај листа за стрелци немаме промени барем во врвот. Албин Рамадани од Расими и Симеон Христов од Македонија Ѓорче Петров со по 18 голови се на врвот од табелата. Андреј Симински со тие два погодици кои што ги постигна во саботата против Вардар Неготино, сега има 14 голови, се наоѓа на третото место. Хусеин Демир од Башкими има 12 голови, Сашо Дуков од Кожев има 10 голови. Одеме да ги погледнеме погодоците, да видиме како беа постигнати овие погодоци, да видиме како одиграа всушност во некои кратки минути овие практично како се одиграа надпреварите во кратки црти во претходното 27 коло и одеме со одјава на самата емисија. Одеме да ги проследиме погодоците од 27-то коло на втората македонска фудбалска лига. Чисто. Bravo, Somba! Bravo, Somba!
Одлично изведен корнер и еве го! Погодок со кој што се отвора резултатот, стрелец истиот Ајрадин Цуцули, 1-0, водство на Арсими. Регалница има негатива. На 22 ноември 2022 година го освоила шампионот на Исток, Трета лига Исток, Овче поле со 4-1 во Скопје. Шпентасани, натаму Шпентасани, Таипи победува! 2-0, радост голема, Таипи во стилот на Роналдо го прославува овој погодок за 2-0. Проигрување, веднаш кон голот и еве, ова е погодок со кој што Брегалница сега се враќа во игра. 2-1. Надеждите кај Брегалница барем за бок и за реме се враќа. 2-1. За Петров, Посната на Јован, ќе број 17. Гол за Македонија, Јовче Петров, со број 11 на Кире. Аплауз. Откако ги проследевме погодоците во рамките на 27-то коло, видовме какви погодоци беа постигнати. Кажав уште еднаш, само во Прилеп немаше погодоци, додека пак најмногу погодоци имаше во Македонска каменица, каде што беа постигнати 6 погодоци. Ја видовме табелата, видовме што практично ќе очекуваме во втората лига до крајот на овие 3 кола и веќе знаете дека во вторник ни следува во наредното коло 28-та рунда, потоа ни останува 29-то и 30-то коло и на крај да се пополни лигата со тие баражи за влез во втора лига. Потенцирам она што треба да го најавиме дека ќе имаме емисија која што ќе биде ексклузивна и наменета само за нашите членови на YouTube каналот, оние кои што се претплатени на нашиот YouTube канал, односно се мембраси, кои што членуваат таму секој месец и ќе имаат можност да ја проследат ексклузивната емисија кои третолигаши ќе влезат во втора лига и што значи откажувањето на прволигашите,
колку односно покрај тоа што победниците од баражите ќе влезат во втора лига, дали евентуално ќе може Вардарски и Борец да се спасат, дали ќе може некој од останатите третолигаши кои што ќе бидат поразени да влезат. Значи имаме многу прашања, одговорите ќе ги имате во ексклузивна емисија во следните 2 до 3 дена на YouTube канал на Спортска мрежа подкаст Потенцирам, наменета само за оние кои што се членови на нашиот YouTube канал, односно мемберси. Претплатете се на нашиот YouTube канал Спортска мрежа подкаст, од цел и понатаму да ги следите најновите случувања од македонскиот спорт. Спортски поздрав до следното издание.